Здраво, дечки, јас сум Томи. Добре дојдовте во мојата кујна. Дали сте знаеле дека гирото е на 20-то место на листата на најпознати фестфуд јадења во светот? Сите го сакаат, сите го прават, но денеска јас ќе го направам специјално за вас. Во ова видео ќе ви покажам како да направите домашни лепени за гиро, превкусен и оригинален цазики сос и како совршено да го маринирате месото за да направите перфектно гиро за вас и вашите најблиски. Рецепт за 6 гира ќе ви бидат потребни следниве состојки: 2 домати, 1 главица црвен кромит, 1 краставица, 1 чешне лук, сенф, 1 кафено лажиче мед, кетчап, 200 грама грчки јогурт, 5 супени лажици вински оцет, маслиново масло, 900 грама свинска вратна кременадла, сол, црн бибер, коријандер, оригано, мајчина душичка, копар, мелен ким, 1 кафено лажиче шекер, 10 грама сув квасец, 160 мл млеко, 80 мл вода, 320 грама брашно. Најпрво да го замесиме тестото за гиропитите. Во длабок сад ставете 160 мл млако млеко, 80 мл млака вода, 1 кафена лажичка шекер, 10 грама сув квасец и 320 грама брашно. Ставете го да се замеси во миксер или замесете го со рака. Кога ќе започне да се замесува, додадете 1 кафена лажичка сол и 1 супена лажица маслиново масло и половина кафена лажичка мајчина душичка. Месете го тесто до 10 минути. Откако ќе се замеси, извадете го на работната површина и оформете го во топка. Потоа во пластичен сад додадете малку маслиново масло и убаво премачкајте го. Ставете го тестото во садот и премачкајте го со маслиново масло. Со тоа ќе спречите тестото да се суши. Затворете го садот и оставете го тестото да нарасне 1 час. Најпрво излупете ја краставицата и изрендајте ја во длабок сад. Насолете ја, додадете 1 супена лажица вински оцет и оставете ја 10 минути да ја испушти водата. Сечкајте го лукот најситно што можете и додадете го во садот каде што ќе го правите цазикито. Потоа додадете 200 грама грчки јогурт или доколку не може да најдете грчки јогурт, можете слободно да користите павлака. Потоа додадете 3 супени лажици маслиново масло, 2 лажици вински оцет, сол и црн бибер и добро промешајте. Краставицата добро исцедете ја од водата и додадете ја во сосот. Се заедно измешајте да се соедини. На крај додадете 1 кафена лажичка копар, измешајте и тоа е тоа. Перфектниот цазики сос е готов. Сега да ја направиме маринадата за месото. Измешајте ги зачините заедно, односно солта, црниот бибер, мајчината душичка, ориганото, коријандерот и мелениот ким. Измешајте ги заедно
и во нив додадете 2 супени лажици вински оцет, маслиново масло и едно кафено лажиче мед. Се заедно измешајте и прелите го месото. Најдобро би било доколку можете да го маринирате месото ден предходно и да го оставите во фрижидер преку ноќ. Ајде да ги направиме питите за гиро. Извадете го на раснатото тесто на намрсената површина и поделете го на 6 еднакви дела и формирајте ги во топчиња. Секое топче би требало да биде околу 100 грама. Покрите ги топчињата со крпа и оставете ги да одморат 10 минути. Потоа ставете ја грил тавата на средна температура да се загрее убаво. Расукајте го топчето на намрсена површина додека не направите тенок круг околу 1 сантиметар. Пред да ја ставите питата за гиро, попрскајте го тавчето со маслиново масло и гответе околу 3 минути по страна, или додека не добиете жолто-златна боја. Како ќе завршите со сите пити за гиро, во истата тава ставете го месото да се пржи. Немојте да се секирате доколку месото добие многу темна боја, тоа не значи дека е изгорено. Не заборавајте дека во маринадата ставивме мед, нормално е медот да се карамелизира и месото да добие темна боја. Додека месото се пржи, припремете ги сите состојки што ви се потребни за да го направите гирото. Кромидот и доматот исечете ги на тенки полукругови. Месото е готово, ајде да го исечеме на тенки ленти и да почнеме да ги правиме највкусните гира. Доколку уживате во ова видео, не заборавајте да стиснете subscribe на мојот YouTube канал и да кликнете лайк на ова видео. И секако, ако ви се допаѓа или имате некое прашање во врска со рецептот, пишете ни коментар. На парче хартија за печење ставете една од питите за гиро. Премачкајте ги со цазики сосот, ставете од кромидот и неколку парчиња домат. Потоа ставете 150 грама од месото, прелите го со кетчап и сенф, ставете малку помфрит и завиткајте го. Погледнете колку убаво изгледа. Повторете го истиот процес со сите пити и поделете ги со целото семејство. Уживајте и не заборавајте. Добрата храна е добро расположение.